civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Добар ден, со нас е господинот Стефче Јакимовски, кандидат за градоначалник на општина Карпош од редовите на ГРОМ. Пред се ви благодарам за присуството, што прифативте да учествувате на ова интервју. Првото прашање би било кои се вашите заложби во однос на социјалната правда? Имате ли некаков план како да го подобрите животот на граѓаните во однос на таа категорија? Вие поставувате многу добро прашање. Социјалната правда е битна компонента за стабилност на секое општество. Ако нема социјална правда, тогаш тие општества се нестабилни. Сметам дека и данъчната политика во Република Македонија, но и центрите за социјална работа, законските решенија треба да одат во поддршка, поготово за социјално ранливите категории. Во делот на социјална правда, една варијанта е ако вие во фамилија имате, например, 5 члена, од тие 5 члена 3 се работоспособни, а не работат сите тројца, или не сакат да работат, а сосема друга работа е ако вие имате 5 члена во фамилијата, од кои имате 2 или 3 лица со посебни потреби. Оно што јас сметам дека нашата социјална заштита мора максимално и маркантно да се посвети прво на лицата со социјални потреби, значи на оние што не можат да работат, не можат да привредуваат, имаат големи потреби од медицинска заштита, од лекарства, задолжително имаат потреба од помош од друг член од семејството, значи за тие лица треба помошта не само да се дуплира, туку да се триплира. Вториот дел е на оние граѓани кои што времено се неспособни за работа. Тоа се луѓе, да речеме, кои што се во некои постоперативни зафати, тешки или трауми, скршеници, собрекајки, мождани удари и така натаму, значи тие лица исто така треба да и нивните семејства да ги заштитиме. И третиот дел е оној кој што не може да најде работа, меѓутоа општеството мора да се погрижи да на луѓето им понуди работа. Едно е ако вие не сте прифатиле да работите, а друго или ако не барате работа, тогаш секако дека државата нема толку голема обврска ако вие не сакате да работите да ве сапортира. Ако тоа го спуштиме на локално ниво, морам да ви кажам дека во Карпош во таков тежок ризик ни се наоѓаат од прилика околу 150 семејства. Значи што ни се социјално загрозени и ние секогаш на тие семејства, иако по закон локалната самоуправа нема обврска да ги поддржува граѓаните во делот на социјалната заштита, ние тоа сме го правеле. Сме го правеле на есен да обезбедат огрев за своето семејство, сме го правеле ако имат заостанати сметки за струја и сме го правеле во поддршка ако имат потреба од лекарства, хируршки интервенции, подолготрајно лечење и тоа исклучиво во државни болници за надомест на партиципации и така натаму. Значи, во ниеден случај помош како што некои градоначалници прават, не знам, за лечење у приватни болници. Значи, нема тоа што нашето здравство во државните клиники не лечат, а лечат во приватните клиники. Може да има некои ретки болести кои се лечат надвор, тоа е нешто друго. Ама овде вие да давате државни пари за да некој се лечи у приватни клиники, тоа мислам дека е несоодветно. Тој буџет наш изнесуваше некаде околу 50.000 евра годишно. Покрај тоа ние секогаш сме обезбедувале и пакети од граѓаните за граѓаните. Пред маркетите 3 пати годишно поставуваме штандови и граѓаните кои што ќе сакаат да донираат разни продукти и правевме некаде околу 100 до 120 пакети, нешто и ние како општина ќе даеме, нешто и фирмите ќе донираат и од прилика еден пакет кој бар за 20 на ден обезбедува храна за тие семејства. Социјално загрозените семејства, нивните деца не плаќаат ужинки во општина Карпош. Тоа го покриваат операторите што ги снабдуваат со ужинки и општина Карпош.
Јас сум среќен што општина Карпош најголем дел од населението припаѓа на средната и висока средна класа. Отприлика така се трудиме да ја развиваме општината, но во секој случај општина Карпош има и е подготвена и да ги поддржи значи и оние лица што се инвалиди, лица со посебни потреби, цивилни воени инвалиди, значи имаме и таква категорија, лица со шизофренија, со не знам епилепсија, значи на сите такви лица ние помагаме. Имавме оној денот на лицата со посебни потреби 3 ноември, секогаш општина Карпош или донирала некој апарат, ако треба за некого, или средства сме донирале за набавка на некои помагала кои што се за нив битни, значи не сме ги заборавиле тие лица и таа категорија на граѓани. Во однос на зелените вредности, имате ли некаков план во однос на зелената агенда? Тоа е глобално прашање, зелената агенда, и ние широко сме ја прифатиле. Да ве подсетам, општина Карпош е добитник на наградата Климатска звезда. Заради односот токму кон зеленилото, одржувањето на зеленилото, зголемување на зелените површини во општината, за мојот мандат се зголемени, за вториот мандат се зголемени за 120.000 метри квадратни е зголемена количината на зеленило во општина Карпош, насадени се 10.410 дрва, а исечени се само 117 дрва, значи таму каде што на пробивање на улица биле на трасата или биле сметале на граѓани, им влегувале дрвата во прозорите, или биле навалени, или биле опасност да се скршат и така натаму, тоа се тие 117 дрва, и за инвестирање во енергетски ефикасните фасади, поддршка на енергетски ефикасни објекти, значи сме ги ослободували од комунали и така натаму, и сето тоа било причина да ние добиеме таа вредна европска награда Климатска звезда. Општина Карпош во изминатиот временски период ги реши готово сите своји инфраструктурни проблеми. Тука пред се мисли на она што е под земја. Значи фекална, атмосферска канализација, реконструирани улици, тротоари, ново улично осветлување, подземни инсталации за кабловските оператори. И тој развој, бидејќи добро е концепирана општината, ние готово во секоја урбана заедница имаме и училиште и градинка. Значи, тоа добро концепирање на општина Карпош во еден момент се создаде прилив на потреба на инвеститори кои што сакаат да инвестираат во општина Карпош, и морам да признам дека како раководство не се снајдовме во тој временски период да тоа го исконтролираме, значи да биде по принципот и волкот сите и овците на број, значи и граѓаните кои што таму имаат интерес да бидат задоволни, но во исто време да не го загрозиме квалитетот на живење. И објективно тоа се случи во една урбана заедница која што имаше најголем интерес и најатрактивна беше, тоа беше делот на Тафталиче 1. Сметаме дека такви работи, благодарение на искуството што веќе го имам, нема теоретска шанса да во иднина ни се случи, ниту пак тоа да го дозволиме, ниту пак да дозволиме одредени работи кои ни ги правеше под маса Министерството за транспорт и врски, а ни направи на многу места зулум, да ние тоа го превидиме, односно во довербата што имаме кај нив, овој пат ќе бидеме многу попредпазливи. Инаку за ваша информација, општина Карпош има, значи, светски стандард е 7 метри квадратни зеленило по жител. Општина Карпош има 11,6 метри квадратни по жител. Тука не влегува целиот појас покрај Линденска, не влегува Злокуќени, не влегува Бардовци, не влегува парк Шума Водно. Значи, ние збориме само за оној урбан дел лево од булевар Илинден и практично се што почнува Трнодол, Жданец, делови на Козле, Нерези, значи тој дел кој ќе го земеме предвид, значи само оној урбаниот дел ние имаме повеќе од просекот ме за 4,6 метри квадратни по жител. Наша цел е после мојот мандат да имаме некаде 16 метри квадратни
по глава на жител, со тоа што уште скоро негде околу 200.000, над 200.000 метри квадратни планираме да подигнеме ново зеленило, а тоа претежно се однесува на оној дел од Александар Палас према бунарите Лепенец Вардар, кеот на Вардар, правиме нова патека, уште една, тоа ќе биде велосипедска, бидејќи сега се меша велосипедската со ролерската патека, значи ќе имаме посебна велосипедска патека, посебна патека за пешачење, односно трим патека покрај кеот на Вардар и имаме една горе на самото овакво кај што ни се кандилабрите. Останатиот дел ќе посадиме, ќе ставиме земја, ќе насадиме трева, ќе избушиме бунари и ќе поставиме хидранска мрежа, ќе има урбана опрема и тој дел, значи, тој е еден појас од прилика околу 6,5 километри во должина од мостот Обединети нации, тоа ќе оди до оној мостот кај градскиот парк кој преоѓа од другата страна на Вардар. Значи целиот тој појас ќе биде така уреден. И други делови кои што ни се во урбаниот дел на општина Карпош, каде што можеме да направиме ново зеленило, ќе направиме. Инаку морам дека поединци се, не познавајќи ги законските решенија, често пати велат нема да дозволиме градење во зеленило. Никој не дозволил градење во зеленило. Со закон не сега, од пред 20 години е забрането вие да градите во зеленило. Друго е, ако некоја површина ние сме одржувале како да е градско зеленило, ама тоа земјиште се денационализирало и се вратило на поранешните собственици. И тоа не е државна нито општинска собственост, туку е приватна. Откако ќе ги решиме сите овие останати битни работи за локалната самоуправа, а тоа да ги ставиме контейнерите под земја, да не гледаме веќе и ѓубре, да ги замениме азбестните кровови, да ги замениме старите дотрајани лифтови и да ги замениме фасадите, потоа општината ќе има средства каде што ќе може на одредени позиции, бидејќи сега откупот на земјиште од приватна собственост е минимум 300 евра по метар квадратен. Значи, за да откупите вие, да сакате да направите парче од само 1000 квадрати, вие мора да платите 300.000 евра. А како што велам јас, 200.000 метри квадратни помножите по 300 евра, значи тоа е некаде 6 милиони евра, ама тоа значи треба да ни бидат решени останатите битни работи и потоа да влеземе и во вакви инвестиции. Во однос на антинационализмот и промовирање на мултикултурализмот во вашата општина, имате ли стратегија? Карпош е вистински пример за мултиетничкиот соживот во општината. Ние имаме еден дел во делот на Злокуќани каде што живее ромско население и имаме дел во Нерези каде што живеат мешовита средина од албанска и македонска националност. Ако ви кажам дека граѓаните на Нерези велат дека откако е Стефче градоначелник, едно дете македонче и албанче се нема степено. Значи нема тепачка. Второ, исклучителен респект и почит меѓу македонците и албанците, меѓу ромите и македонците, али како тоа сме го направиле? Од ромите сме вработили скоро 60 луѓе во локалната самоуправа. Најголем дел од нив на одржување на хигиената, но дел од нив, значи председател на местната заедница Злокуќани, кај што живее мешано население, е ром. Сме вработиле и двајца во администрацијата на општина Карпош, за да ромите имаат директен линк со локалната самоуправа преку нивните сограѓани. Сме стипендирали и нивни деца. Подршка за верски празници, особено кај ромите е изразен празникот Ѓурѓевден. Во делот на албанците, значи, сме го респектирале потребата за изградба на верски објекти. Сме ги респектирале рамазанските пости и Курбан Бајрам и Рамазан Бајрам. Ако ви кажам дека јас сум единствен градоначелник во Македонија кој што за рамазанските пости задолжително прави ифтар за сите граѓани од албанска националност и честопати се случувало да кажат дека во албанските средини каде што живеат албанци, нивните градоначалници не прават ифтари за
за своите сограѓани албанци. Училиштето во кое што во Горна Ненези кај што учат албанци изградено е 37 година и верувајте учениците што простојуваа во него, тој објект беше во полоша состојба отколку една споредба ќе ви направам каде што се сместени кравите на чичка ми во моето родно село. Значи тамо комплетно го реновиравме тој објект, со парно грејење поставивме, инаку се греја на дрва или на нафтена печка. Направено дури на отварањето на училиштето имаше еден господин кој беше од Турска дојден, кој што учел во тоа училиште 40 не знам која година, човек кој се расплака кога го виде како е добро направено училиштето, а покрај тоа и училиштето Братство во Нерези вложивме 1.300.000 евра за да го реконструираме и за да биде едно од најубавите училишта во општина Карпош. Во општина Карпош, иако е општина со 2,3% граѓани од албанска националност, ние имаме вработено скоро негде над 8% се вработени од албанска националност. Тоа значи дека негде околу 37 лица имаме, вработени се и турци, имаме вработено и граѓани од српска националност и од влашка националност. Мислам дека Карпош е вистински пример за соживот меѓу граѓаните. Во време, јас бев градоначалник кога беше војниот конфликт 2001 година, јас секој попладне, секој вечер сум го поминувал заедно со граѓаните албанци во Нерези, токму да дадеме пример дека се безбедни. Тогаш чувствуваа некоја опасност од одредени граѓани кои што беа официри и старешини од бивша југословенската војска, најголем чувство на некако на несигурност од таа страна не чувствува, меѓутоа тој период го поминавме многу добро. Да посетам кога имаше еден немил настан меѓу една навијачка група и граѓаните во Нерези кои што настрадаа недолжни граѓани од албанска националност во Нерези, исто така тогаш застанав зад граѓаните албанци во Нерези. Зборот ми е, ако вие како прв човек во општината не дадете пример како треба да се гради соживот со почитување и респект на сите граѓани, не може да очекувате тие како комшии тоа да го прават. Ако ви кажам дека, например, во Нерези за горните гробишта дојдоа граѓаните да ми побарат патот да го асфалтираме до горни новите гробишта, јас во прв момент ги одбив. Наредниот ден кај мене дојде еден покоен граѓанин од албанска националност, готово да ме искара дека сум направил голема грешка. Оти луѓето се во право, собрале 90.000 евра, купиле ниви кои што сега се гробни места и дека се многу сложни, дека јас треба да ги поддржам тоа. Не верувам дека се случува во некоја друга општина или например за Велик ден, за Водици, граѓани од албанска националност се гости во црквата и обратно за време на рамазанските пости, на ифтарите, значи на тие веселби, на свадби и така натаму, Нерези живее, што се вели, како еден. И јас сум посебно горд на Нерези и посебно сум горд што на овие избори од 5 избирачки места на 3 јас победив, односно ги победив сите против кандидати, иако зад нив стоја две големи моќни партии, една партија во Подем и другите двајца, значи од вкупно 6 кандидати, јас во 3 избирачки места во Нерези однесо победа и тоа во трите се мешовита средина албанска и македонска. Соживотот не може да кажеме тука заврши. Се имаме. Не, ние треба да одиме и понатака во заемно разбирање за сите потреби на граѓаните и за екзистенционалните потреби и потреби од решавање на стамбени прашања. Имаме делови каде што немаме урбанистички планови и граѓани и од македонски и албанска националност граделе куќи, никогаш не сме отишли никому со копач да ме урнеме куќата, се градели убави куќи. Се градели куќи по 400, 500, 700 квадрати, но нашата заложба била, дај Боже, луѓето да имаат пари и да градат убави куќи, да не биде убав Карпош.
Јас сега гарантирам дека ние ќе донесеме урбанистички план, бидејќи тој дел не беше во генералниот план и тоа не беше пречка да направиме детален план, сега веќе во генерален план и тоа ќе го сториме. Соживотот се обезбедува и со останатите битни инфраструктурни прашања решени, а тоа е фекалната канализација, водоснабдувањето, посебна пумпна станица правевме за тој дел од Средно Нерези, фекална канализација има направено во Горно Нерези, сега се настојуваме да го решиме и прашањето со водоснабдувањето на Горно Нерези како еден дел кој што е атрактивен за граѓаните од тој дел на општината. Гледаме да се дружиме и преку спортот, гледаме да се дружиме и преку културата, гледаме да бидат заедно граѓаните и во добро и во зло, и на свадби и на погреби. За тоа сме вистински примери ние како раководство и мислам дека Карпош нити имал, нити ќе има проблем со соживотот. Ви благодарам, господине Јакимовски, за одвоеното време и за добрите поенти и пораки што ги испративте до вашите граѓани во Карпош. Доколку имате уште нешто да кажете, повелете, ако не, ви благодарам. Јас само би ги поздравил граѓаните на Карпош. Сакам да им кажам дека многу сум среќен што денеска оценката за квалитетот на градоначалниците и за резултатите од работењето на досегашните градоначалници го даваме во едно мирно време. Значи, кога зборувам во едно мирно време, мислам денеска немаме штрајкови, немаме протести, немаме пропаганди, немаме вмешани странски служби како тоа се што се случуваше 2017 година. Значи имаме мирно море и можеме граѓаните да дадат реална оценка за сработеното и мислам дека е многу добро што оваа кампања поминува без прљави елементи, без напади кон политичките противници, за да граѓаните искочат и да гласат за, да не гласат против. Кога гласат против, задолжително избираат лоши кандидати. Ако гласаат за, секогаш ќе ја погодат работата и јас се надевам дека така ќе биде и наредниве 7-8 дена, дека граѓаните во една мирна, тивка ситуација ќе можат да одберат што е најдобро за нив. И мислам дека тоа ќе ви даде и најдобри резултати. Јас само ќе го кажам својот пример, додека бев градоначалник до 2017 година, постојано бев соочен со штрајкови, со протести, со маловажување, со дискредитации и за време на изборната кампања немаше ден да не ми се одржи пресконференција пред објектот на општина Карпош. Јас ни една пресконференција не сум одржал пред општината Карпош, ни еден напад на политичките противници, ниту пак за овие 4 години сме направиле пресконференција, штрајк или било што против актуелниот градоначалник на општина Карпош, а тоа значи го оставивме мирно да работи, да видиме колку може и колку знае и дојдовме на крај граѓаните да ја подлачат цртата и да одлучат дали тој подобро ја водел општината или општината подобро функционирала до 2017 година. Кога ќе се одговорат на тоа прашање, сигурно ќе донесат вистински заклучок и ќе донесат вистинска одлука во наредната недела на 31 октомври, да се живи и здрави карпошани, да ни е вечен Карпош, да ни е вечна Македонија. Ви благодарам. Благодарам уште еднаш. Тоа беше господинот Јакимовски, се гледаме во некоја наредна прилика. И благодарам на можноста да ги искажам своите ставови пред вас и пред граѓаните и поздрав до вашата невладина организација Цивил. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.